Финализирање на изградбата на Штипската клиничка болница главна тема на дискусија на работната средба која денеска се одржа во Штип меѓу градоначалникот Иван Јорданов и британскиот амбасадор Метју Лосон. Како што посочи Јорданов, приоритет е да се изгради болницата која треба да ги опслужува пациентите од регионот. Комунициравме на различни теми поврзано со потенцијалот за изградба и значењето за изградба на клиничката болница, за поддршка на нови индустрии во нашиот град, кои што се огромен потенцијал. Навистина ми е драго што имаме еден пријателски однос од Велика Британија и верувам дека ваквата комуникација ќе произлезе да имаме уште подлабока соработка и поддршка. Верувам во намерите на владата на Македонија, која што вложува напори да се обезбеди инвеститор за финализирање и довршување на изградбата на клиничката болница. Освен изградбата на Штипската клиничка болница, на средбата се дискутираше и за привлекување на англиски инвестиции, како и продлабочување на соработката меѓу двете држави. Како можеме да привлекуваме подобра инвестиција од Велика Британија тука во вашиот град. Одиме на званична посета на универзитетот, каде имаме одлична соработка со универзитетот на неколку полју, на клуче сајбер безбедности. И јас сум многу оптимистичен дека можеме да привлекуваме подобри инвестиции од Велика Британија тука. Имаме неколку одлични инвеститори тука. Мислим да ако секогаш можеме да, се надевам да можеме да привлекуваме подобри инвестиции од Велика Британија, но ова е факт, имате тука во вашиот град многу инвестиции. Британскиот амбасадор Лосон денеска го посети Универзитетот Гоце Делчев во Штип.